Во тек се работните активности за проширување на објектот на Средното економско училиште „8 септември“ во Тетово. Ќе се изградат четири нови училници и еден модерен амфитеатар, со што ќе се зголемат постојните капацитети на ова училиште, а истовремено на овој начин ќе се подобри квалитетот на образовниот процес во оваа училишна институција. Предвадено увид во работните активности извршија градоначалничката Теута Арифи и раководителот на секторот за јавни дејности Ахмед Ќазими. Изградбата на четири нови училници и еден модерен амфитеатар во Средното економско училиште во Тетово е започнато пред околу една недела и добро напредуваат работите околу изградбата на овие училници. Инаку вкупната инвестиција е 7,2 милиони денари, со која што се проширува оваа зграда, а причината за нејзино проширување е зголемениот интерес на учениците кои што сакаат да се запишат во Средното економско училиште во Тетово и затоа всушност и се прават овие четири нови училници. Со тоа што се надеваме дека на учениците ќе им се обезбеди доволен простор, а со самото тоа и се разбира достоинствени услови за учење. Оваа инвестиција во Тетовското средно економско училиште изнесува 7,2 милиони денари, финансиска поддршка обезбедена од Општина Тетово. Проектот за проширување на зградата на ово училиште се очекува да биде реализиран во рок од неколку месеци.